Антикорупционерите ќе ги проверуваат вработивните во јавната администрација дали во работно време учествуваат во изборната кампања. Испратено било и барање до сите јавни институции да достават список на нивните службени возила, со цел изготвување на база на податоци која ќе може да ја користат невладините организации и наблюдувачите на изборите, вели председателката на Антикорупцијска комисија. Намерата е да следиме, да следиме во смисла да спречиме незаконско користење на буџетски капацитети во случајов службени возила, имајќи во предвид информации од предходни изборни кампањи дека во најголем број случаи се злоупотребуваат службените возила. Исто така, знаејќи дека се злоупотребуваат и човечките ресурси, односно вработените во јавната администрација, планираме да правиме и рендом проверки на листите за евиденција на одење и доаѓање од работа. Во меѓувреме, Државната изборна комисија ги предупреди партиите председателските кандидати кои во изминатиот период редовно известуваа за своите активности низ земјава да не ја почнуваат кампањата пред време. Се побара доследно да се почитуваат законските одредби и сериозно да се следат сите пропишани правила во изборниот законник. Воедно повикуваме и замолуваме за коректна, чиста, позитивна европска кампања. Навистина нема потреба поради определени непромислени постапки, изјави, ние како ДИК ниту да се ставаме во улога на судија и да одлучуваме по никакви приговори. Државната изборна комисија ги распиша председателските избори на 8 февруари. Изборната кампања пак почнува за една недела, на 1 април, а ќе трае до 19-ти, пошто следува изборниот молк. Првиот изборен круг за шестите председателски избори е закажан за 21 април, додека пак вториот за 5 мај. Овој изборен процес ќе биде со особено внимание проследен од Европската комисија, а начинот на неговото спроведување ќе влијае на статусот на Република Северна Македонија во процесот на евроинтеграциите.